периодот на жалби. ВМРО-ДПМНЕ става рампа на најавите за поскапување на струјата. Мандатарот и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски до собранието достави предлог измени по скратена постапка на Законот за енергетика, за да се овозможи заштита на домакинствата од ценовни шокови од првојулското поскапување на цената на струјата. Законските измени предвидуваат наместо маржата од 11,5% на граѓаните да им се наплаќа од 9,9%. Според Мицкоски, со законските измени, за дел од граѓаните цената на електричната енергија нема воопшто да се зголеми, а за дел симболично би пораснала. Очекува по дебатата за нова влада викендов предлог измените да бидат ставени на дневен ред за да се донесат пред 1 јули и ги повика сите пратеници да гласаат, бидејќи така според него ќе се спречи и инфлаторната спирала. Цениме дека со овој предлог закон за дополнување на Законот за енергетика по скратена постапка, посебно домакинствата кои што се во првата и втората група нема да добијат зголемени сметки за електрична енергија, а исто така очекуваме и оние кои што влегуваат и во третата и во четвртата група, зголемувањето на цената на електричната енергија да не биде значително, односно да се движи помеѓу 1 и 2%. Упатувам порака до универзалниот снабдувач да врши многу внимателно оптимизација на своите потреби, односно при набавката на електричната енергија да се води најпрвенот интересите на граѓаните, да не набавува количини на електрична енергија кои што нема да бидат потребни. Мицкоски вети дека во следните 6 месеци ќе направат се за да го реорганизираат енергетскиот сектор и од јануари 2025 да се намали цената на електричната енергија, како за домакинствата, така и за индустријата. Пресконференцијата на Мицкоски се одржа во пресрет на попладневната аукција, по која ќе се знае цената за струјата на ЕСМ, која е наменета за домакинствата и малите потрошувачи, но и ќе се види дали ЕСМ е единствениот понудувач на тендерот на Евана Хоум. На тендерот досега никој не понудил пониска цена од онаа на државни електрани, а според последните пресметки на владата, таа би се зголемила од досегашните 57 на 60 евра за мегават. Дополнително регулаторот Марко Бислимовски е загрижен од најавата на ЕСМ дека ќе се покрива 85% од домашните потреби наместо 100% како досега, но тој уверува дека нема да има ценовни шокови.